Светиот великомаченик и победоносец Георгиј е еден од најпочитуваните светци во христијанството. Роден е во Кападокија во благочестиво семејство и служел како висок воен заповедник во римската војска. Иако бил на висока положба кога почнале прогоните на христијаните, тој јавно ја исповедал својата вера во Христос. Поради тоа бил мачен и на крај погубен, а црквата го слави како символ на храброст, вера и победа над злото. Многу чуда има направено и до ден денес се јавува на луѓето и во јаве, и на сон, им помага на оние кои го бараат и го слават неговото име, бараат неговата помош. Дури Господ му дал да биде, да има и да им помага на бедните и на сиромасите кои ќе го повикаат со вера. Светиот великомаченик Ѓорги пострадал 303-та година за време на царот Диоклицијан и оттогаш до денес безбројни се неговите чудеса, па затоа и ние кои го се молиме на него да биде наш претставник пред Бога, пред престолот Божји, да се моли на Христа за нас и да ни дарува телесно здравје и душевно спасение. Сите они кои го празнуваат Свети Ѓорги, нека им е честито и Господ Бог, молитва на Свети Ѓорги, нека им дава здравје, радост и љубов. Утре православните верници го одбележуваат неговиот празник, Ѓурѓовден, кој е еден од најголемите пролетни празници поврзан со обновувањето на природата, здравје и благослов за домот и семејството. Воедно, утре е и Руса среда, празник кој се паѓа во средината меѓу Великден и Духовден, но секогаш во среда. Затоа, освен Руса среда, овој ден се вика и Преполовение, што значи половина од Педесетницата, односно од Духовден.